Да ги видиме заклучоците од град Скопје, кои што ќе стигнат, бидејќи сѐ уште не сме имале можност да ги видиме, и нормално дека ние согласно ингеренциите кои што ги имаме ќе постапиме. Од тоа што можев да го слушнам во јавноста, се бараат воредни инспекциски контроли, надзор континуиран, тоа не е никаков проблем и сега тоа функционира. Што се однесува до дислокација, и тоа не е никаков проблем што се однесува до владата. Така што сето она кое што е проблем за граѓаните и проблем за владата. Но сакам да дојдам до суштината. А суштината е дека загадувањето е резултат на децениската негрижа на граѓаните да им се обезбедат алтернативни извори на енергија со кои што тие во текот на грејната сезона ќе ги затоплуваат своите домови. И на источната порта на градот, и на западната порта на градот ние немаме понудена опција за граѓаните како да ги затоплуваат своите домови. Односно, тука пред се мислам на далечинско греење и гас.